Почитувани жители на оваа наша прекрасна Македонија, почитувани граѓани на нашиот најпрекрасен и репрезентативен град, град Верес, кој што одсекогаш бил колевка на културата, со гордост тоа го кажувам, во име на чуварот на културното наследство, нашиот Народен музеј Велес, ќе зборувам сега од лично име, па после, ако дае Господ, па малци од постручен аспект. На мои, чинам, 20 и нешто години, прв пат го запознав нашиот драг Миле. Имаше конкурс еден во Скопје, тоа беше 2001 година. Да. И ми требаше кутија да спакувам една скулптура која што беше за јавен конкурс. И не можев да најдам никаде кутија, отидов и кажаа дека треба да се обратам кај Миле. Кога отидов, ја видов еден човек кој што ден денеска неговата аура и неговата енергија ме храни, и тоа се преточи едно вистинско пријателство со една огромна насмевка, со една инспиративна енергија која што, верувајте, мене ми вдахна прво една огромна љубов и кон уметноста, но и кон човештвото. И ден денеска таа дружба трае. Сакам да кажам, еден голем уметник или еден голем творец не може да биде само во своето творештво, треба да биде и голем човек. Тоа е нашиот Миле. Миле е човек кој што со една таква широка насмевка мене ми го разубави животот во тие години и ја храбро чекорев во тие години. Миле првата карикатура има направена 1984 година. Е наш доаен во нашиот град во карикатурата, но и еден од најголемите автори на Македонија, кој што остава белег, пошто и, впрочем, така и треба, нашиот град стално треба да има лица кои што ќе се грижат за културата и кои што ќе оставаат белег. Чест ми е што го познавам Миле, чест ми е што сум во негово окружение, што го дишам, што го дишиме заедно воздухот еден со друг. Верувајте, неговото творештво и неговата аура треба сите нас да не храни, затоа што е исхрана, затоа што Миле со своето творештво покажува дека еден творец треба да остава дела кои што нас ќе не хранат, ќе не вдахнуваат и ќе не едуцираат. Меѓу другото, тој е аналитичар на нашето општество. Впрочем, културата и образ на општеството, тоа Миле го работи многу сликовито и многу јасно, за да сите ние увидиме кај се наоѓаме, како живееме, како однесуваме. Тој е оригинален во своето творештво, искрен во своето творештво, што е и најтешко во една уметност, е најтешко, уметноста е еклектичен избир на знаење и умења, но многу е тешко да имате свој израз. Миле го има својот израз. Јас сум горд што можам да кажам дека сум негов пријател, па и другар. Радувајте се на Миле, сакајте го, сакајте уметноста, почитувајте уметноста. Многу сум драг, мислам, многу сум горд и среќен што Народен музеј е соработник на овој